Voslenna ta emisija na imat, nemat, ke gledate. Majko, što sam daleko i sam, dušo mila moja, prosti mi. Domaćine, da li imaš vino crveno? Stara majko, svatovi kani, neka bi da se obrani. Со празнираце во влашка кафана не се влегви. Че дојсам. Да се извориме на Охридски. Јас можда на чек ја мавам. Цицка да ти изет. Смејата и забавата е загарантирана. Пошо кај нас немој да немат, мој да имат снемано. Емисија имат, немат.